Наградата за уметничко остварување на претставата во целина со мнозинство гласови годинава на 59-тиот Војдан Чернодрински се додели на ансамблот на МНТ за претставата „12“. Оваа претстава ја освои специјалната награда за колективна актерска игра. Одлуката ја донесе жири комисијата во состав Лилија Абаџиева како претседател и членовите Иван Меденица и Нела Оташевиќ. За мен „12“ е изключително актьорско достижение на всеки един актьор от екипа, но всяко достижение, освен че ми дава представа за системата на Станиславски и метода на Ли Страсбърг по отношение на автентичното живеене на сцената, бих казала by the book, за мен и до днес, независимо от така дългогодишния ми опит на изследване на човешкото в човека през играта театър, актьорът си остава най-голямата загадка, най-голямата тайна и най-голямото чудо. Čime sam i mladim ljudima kojima sam ja fascinirana na ovom festivalu, volonterima. Ne samo kroz njihov rad, prije predstava, nakon predstava, mi smo se družili sa njima, mi smo razgovarali sa njima. Zaista sam mnogo zadovoljna kad vidim kakva su njihova interesovanja. За дел од жирито македонскиот театар, според она што можеле да го видат, бил во криза. Bi za sledeći 60. jubilej trebalo da postavi ključno pitanje gde se danas nalazi makedonsko pozorište. Ja mislim da je u krizi. Na osnovu ovoga što smo videli, mislim da je u krizi stvaralačkoj i da bi to trebalo da bude ključno pitanje kojim će se festival baviti. Evo jedan mali juicy thing. Ovaj, kada smo došli do najbolje predstave, imali smo tri predloga od troje članova žirija. Наградата пак од публиката ја понесе претставата „Слепци“ на турскиот театар, и тоа со просечна оценка 5, како и наградата за млад актер. Дур се спрема претставата, дур траат пробите и цело време викаме, види, сѐ е океј, имаме публика и во Скопје и секаде во Македонија, ама во прилепската публика ни е посебно. И тоа ќе остане увек така. Турскиот театар е, нели, малцински театар во Република Македонија, но истовремено е полн со ансамбл на многу, многу живи, полни актери со многу страст и публиката вчера некако како да ја прими таа наша порака многу силно. Мислам, прилепската публика е магична. Многу убаво ја наградува претставата, ги наградува актерите и некако како уште еден актер е во ансамблот и не храни и многу е лесно да се игра пред таква публика. Претставата „Слепци“ ја доби наградата за режија со мнозинство гласови, која што ја понесе режисерот Кендри Мирјани.